Поевтинува зелениот картон. Од 1 септември започна примената на новите пониски цени на зелените картони, кои сега имаат важност една година, наместо досегашните кои беа со трајање од 1, 3 и 6 месеци. Во корист на возачите кои возат надвор од границите на земјава, од сега ќе постои самогодишна зелена карта, која што за патничките возила со моќност до 66 киловати од 160 евра поевтинува на 60 евра, додека за возилата со поголема моќност ќе чини 90 евра. Со измените цената на зелениот картон за товарните возила се намалува од 450 на 280 евра. Одлуката за намалување на цената на зелените картони ја донесе новиот владин состав во јули на својата прва седница. Како што информираат од Националното биро за осигурување, вадењето зелен картон нема да биде задолжително, односно секој може да избере дали ќе извади зелен картон при регистрација на своето возило или не. Од осигурителните компании во општината велат дека за само неколку дена од стартот на оваа одлука, заинтересираноста на граѓаните за вадење на овој годишен зелен картон е голема. Што се однесува пак за зелените картони што се издадени пред 1 септември годинава, тие ќе важат до истекот на рокот за кои се издадени.